Почитувани гости, драги пријатели, почитувани чувари на нашето културно наследство. Добре дојдовте на ова наше патување низ времето, добре дојдовте на изложбата каде минатото оживува пред нашите очи. Особена чест ни е што ова изложба на народна носија од село Букојчани се реализира во рамки на проектот Кичево град на културата 2026 со поддршка на општина Кичево и Министерството за една невеста, која со месеци на слаба светлина од газиена светилка ја ткаела својата надеж, својата тага и својата љубов. Во тие шари е запишан нашиот генетски код. Погледнете ги овие стари предмети околу нас. Тие не се само парчиња дрво и железо. Тие се сведоци на тешкиот, но чесен труд на нашите дедовци. Сведоци на времињата кога зборот бил закон, а семејството светост. А мирисот на традиционалната храна што не обкружува, не враќа право во кујните на нашите баби. Тоа е мирисот на гостопримството, мирисот на софрата, која секогаш имала место за секој добронамерник. Посебна благодарност упатуваме до авторот на ова изложба, кичевскиот културен деец Алексо Тришовски, кој со својата посветеност, љубов кон традицијата и долгогодишна работа успеа да собере и зачува непроценливо богатство од народни носии и предмети од село Букојчани. Благодарение на неговиот труд, денес имаме можност да се доближиме до животот, обичаите и духот на нашите предци. Ова изложба ја создадовме со една единствена цел, да им кажеме благодарам на оние пред нас, но уште повеќе да им оставиме аманет на оние по нас. Да не заборавиме кои сме, од каде доаѓаме и колку е убаво тоа што го носиме во себе. Уште еднаш сакам да упатам искрена благодарност до општина Кичево, Министерството за култура и туризам на Република Македонија, како и до Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево, која што овозможи оваа изложба да се реализира токму во овие простории, и до сите добронамерници кои помогна, поздрав и до медиумите од општина Кичево, и со тоа се овозможи ова значајно културно наследство да биде представено пред јавноста и достојно зачувано. Пред да го поканам да се обрати авторот на оваа изложба и воедно да ја прогласи за отворена, ќе ве поздравиме со една музичка нумера од нашите сограѓани, естрадниот уметник Христијан Тришовски и познатиот наш музичар и професор Јован Митрески, со една убава македонска народна песна, а веднаш потоа ќе ја прогласиме и изложбата за отворена. Благодарам. Извинувам јас, че ја започна разговор. Дали има некој потреба од столица за да седне? Има. Имаме тука столици доволно, ако некој не може да стои, одма ќе му донеси. Има или нема? Нема, добро. Продолжуваме со. Onda imate stol ako saka
Jovanke, jaz te čekam, mori doma da mi dojdeš, a ti ne doganjaš dušo, srce moje Jovano. Jaz te čekam, mori doma da mi dojdeš, a ti ne doganjaš dušo, srce moje Jovano. Jovano, Jovanke, tvoja majka mori, tebe ne te pušta, kraj mene da dojdeš dušo, srce moje Jovano. Tvoja majka mori, tebe ne te pušta, kraj mene da dojdeš dušo, srce moje Jovano. Првава благодарница е наменета за нашиот градоначалник, ако е случајно тука, Александар Јовановски. Нема никој. Центарот за култура Кочо Рацин. А не дојди ваму? Господинот Бранислав Стојановски. А сега ќе поканам еден човек кој што навистина негова идеја беше за овој настан. Алексо, подајте едно барање таму за вопштина и некако ме убеди, ама ми отвори многу работа, ама но сепак голема благодарност за Горан Несоровски. Ја поканувам Маја Николовска Силјановска кој е тука. Ајде може, како да не може. Човек може да има многу знаење, човек може да има многу колекции, да собира разни работи. Меѓутоа, ако тоа знаење, тие колекции што ги поседува, не ги сподели со другите луѓе, тоа е исто како да ги нема. Алексо вечерва го сподели дел од парчето негово наречен мозаик на македонска традиција, култура. И сум виновникот што те му сугерирав, дај да направиме. Знам дека имаш материјали, тој секогаш да не успееме, не, еве меѓутоа вечерва на вистина и нема поќе да ви должа, ќе се извина на Васка што проектот беше таков, народ ни носи предмети и традиционална храна. Знам дека сигурно 2-3 вечери нема спиено да го подготви се ова. Благодарам. А пошто ми се сите така наредени овие благодарници, да не ги претерувам, ќе кажам два збора за моето владење или да речем кога бев во моето село во местната Зеница како председател и подпредседател, најдувавме на разни проблеми во секојдневието, кога ќе беше жешко, имавме пожари, кога имавме снего и зима, затрпани патишта, чудувнеше ветер, немавме струја, вамо тамо и јас неискусен тука тазе вратено пространство, не знам кај да се упата, но ете за среќа најдов направите луѓе кои што секогаш беа покрај мене и ми помагаа во таквите случаи. Има еден случај кога пожарот дојде до нашето село, скоро
беше да го изгорите село. И да положби се јавија селаниви и викат, ќе изгориме живи. А јас реков, ќе се потрудиме некако да се спаси село. И се обратив до една госпоđа, која што е и таа тука, и голема благодарност до неја, и не знам какви зборови да употреба за нејзината способност и за услугата. Рече, утре идат авиони над село ваше, ќе биде локализирана тој пожар и тие на таму. И навистина, во толку сату како што ни предложија, така дојде и се спаси селото. И сега јавно сакам да и се заблагодарам на Сузана Тасовска за се што има до сега сторено за нас. А исто така, кога ќе снемавме струја, и кај ќе се обратиме, каде? Кај Тино Алексов, виж тубо име, Тино Алексов, а ја Алексов, ама пријател сум. Сега поканувам така и од мој пријател Тино да си ја земе благодарницава и од све срце му се да благодарува за све што ни помогна од до сега кој живот. А меѓувреме, во корис на времето ја поканува една дама која што ми помогна за соработка со луѓето од Кина кои што се тука во Извор. Дама која што навистина заслужува големи аплаузи да ја поканиме да се земе благодарницава како професор по томанска таму, не знам, стручно да повели и фала ти многу за све. Што би правил јас сам кога би бил. Ништо. Без вас би бил најсиромашен човек. А исто така голема благодарност до Омазлан Османи, кој што денеска може да е тука, може да не. Човек кој што од првиот ден што е тука на работа, секогаш беше со мене. Голема благодарност да е жив и здрав, уште многу години. Мазлан не е тука. Добро. А за многу такви работи да ви кажа, кога не су нешто сигурни се обраќа до старата или по возрастната генерација, кои што многу повеќе од мене знаат и за идеи вамо тамо како да направиме што да направиме. И многу ми помогна господинот Рате Савев, кој што доваѓа од Македонски Брод. Фала ти, професоре, за совет, за идеи и така натаму. Ако е тука телевизија 21, нема ништо. ТВ Ускан. Може како да не може, затоа сме ние тука. Само одма. Само да му додалиме. Ти благодариме да си жив и здрав, брате. Добар ден од мене. Најпрво големи честитки за Алексов и неговото семејство, за ова што денеска го гледаме пред нас. Навистина е дел на уметноста на село Букојчани, а посебно на постарите, на нашите мајки, на нашите баби, кои што создале вистинска уметничка галерија, која ние ќе се красиме денеска, ќе се гордееме со тоа, бидејќи сепак она што е оставено е дел од богатството македонско наследство, со гордост, секако не само денеска, верувам дека оваа изложба ќе патува и на други места, да се види од цела Македонија што има во село Букојчани. Благодарам многу на благодарницата, на почита Алекса и му пожелувам и посакувам успех и понатака за вашите. Сега збор два морам да кажам за кинезите кои што од првиот ден кога дојдоа во Извор, од првите денови почнавме да се дружиме. Кога дојдоа им направивме на игранка и направивме една убава атмосфера со играорна, со младост, бевме културното уметничко друштво и ја со целото семејство пеевме и од тогаш до денес се дружиме. И благодариме многу и за оваа храна што ни ја донесува, ни ја збогатија нашата трпеза, а тоа е господинот
Сега добро утро. Танг Хонг. Yes! Мораме, тоа ми е фабричка мана, морам да ве насмеам. Инаку ако почнеме нешто дипломатски, онда где су јас стои. Сега да видите како ќе го прочита ова. Ти благодарам. Сега ја поканувам Јонг Јуан Лан. Фирмата Сино Хидро, која што секогаш да сите мои хуманитарни концерти по 50, по 70 карти земаја за влезница. Ги поканувам Хино Сидро или Сидро Хино. Ќе направиме композиција на некоја песма. Ви благодариме, господине. Ајде фото. Thank you. Сега малце ми се полесни да ви кажа право. А сега поканува една професорка која што секој пат таа ми кажува: немој така, вака, онака. Стално ми најдува мани, али позитивни работи. Многу ја почитувам и му се заблагодарувам секогаш што ми укажува на лошите работи. А тоа е професорката, ќе ја погледа во очи, Ивана Божиновска. Да направиме ајде фото. Yes. А сега наред ќе дојде една дама која што нема кој пат да се видиме, ќе мора да си спокараме, ама што знам, можда таква ни е среќата, ама после кога ќе се скараме, ќе се смириме како ништо да не сме биле лути така. А тоа е Елена Поповска, Петреска. Еве видите, сега ќе ми се намуртит кој ќе дојде. Не, насмеана е. Немаме уште многу, уште неколку благодарници, ќе почнеме со другата програма. Мора да кажам едно големо благодарам на Кут Бисер, кој што да вистина, па, може ти 20 години стално се покрај мене. Председателят ти благодарам од све срце. На вистина си човек кој што вреди да се пофали, да се дружи за совети, за сите тие работи. Фала. Фала. А и тука има една пријателка која што ни помагаше за проекти ИВЕ. Вака ќе напишеме, така ќе напишеме, онака, ајде ни се блокира компјутерот, 300 маки, ама успеавме пак да земеме нешто. Да. А тоа е Оливера Ширговска, која што многу ни помогна и во другите проекти и е замолува да дојде да си ја земе благодарница. Чеки ја распатајре. Слика вика. Чест е да ги имаш за своји пријатели, чест е да си ги имаш за своји соработници, бидејќи секогаш знаеме да имаме конструктивен разговор и тој секако разговор да вроди со плодна идеја. Честитки за Алексо и за Васка и да се множат вакви убави успеси и понатаму. Стигнав до крајот. Мора да кажа баш за овој проект ми помогна господинот, малку е низок, 1-2 метра, али да му е. Прво па мушко што викат. Виз напише и одма добивме одговор, викат примање проектот 2-3 евра и сега не знаеме, ќе подариме некако. А тоа е Љупчо Даниловски. Повели брат. А
сега, драги мои, ќе ви опростите мало на шалата, малце на трема, ама позитивна трема. Ве почитувам сите и навистина сум многу богат кога ве гледам сите мои пријатели се дојдени тука. Да продолжиме со програмава. Дали некого нешто го интересира во врска со народнава носија, можете да прашате, тоа што го знам ќе ви објаснам, а после тоа, ако нема никој прашања, да му навалиме на ова, да го очистиме масава, да се појаде, да се попијат и после да се фаќаме едно оро, ќе изиграме на крај. Мола? Колку досега имате носи и дали тоа бројка ќе расте или да послушаме? Искрено од овие маки денеска и вчера што ги видов не ми текнува повеќе да купа. Па пегла и па пери, па ова речини, па ова речини. Си спокараме со Алексојца, ама кој се сваѓа, тај се воли. Аз благодарница ми дава се. Урожено точи, ја му дува на него. А сега, пошто гледам немат прашања, можете да разгледате и да му клекнеме да се И памтите овие? И памтите или не? Наравно да памтим. А? Да. Вакат мора да се прави да горе. Колку беше тешко да се работи со овие работи? Да, и вака мораше да се запали. Ова за облам беше? Да. Ова за облам беше. На стражар и вака мора да се... Ова е пегла с ова е жар. Да се пали. Палеше тоа, да. Ние го викавме гаца, гаца. Гаца. Там не учува. А? Не, там не учува. Сега на пензија сте или уште работите? Јас на пензија, да. Јас сакав да почнам некои емисии со ветераните на образованието. Јас ги правам, со некој слику. Thank you.